Добар ден. Темата на мојата проектна задача е уредување на веб страна за знаковна азбука со употреба на HTML и CSS. Оваа веб страна е создадена за потребите на глувата популација во целиот свет, со што се дава голема можност за квалитетно образовање на глувите и на глувите лица. Еве, оваа веб страна се состои од три таба. Еве, овде може да ги видите сите три таба. Во првиот таб, еве, дома, во првиот таб сме сега, се објаснува кое е значењето на знаковниот јазик, еве, три точки имат овде за зборење, потреба за изучување на знаковниот јазик, значење на знаковниот јазик, основни карактеристики на знаковниот јазик. Вториот таб, може да ги видите сите букви овде и со нивните знакови. Значи, овој таб ја објаснува потребата за изучување на знаковниот јазик. Еве, може да ги видите сите. Добро. На третиот таб. Во третиот таб ги објаснуваме основните карактеристики на знаковниот јазик. Еве, имате четири видеа што може да научите уште поише за глувонемите, како зборат, како све тоа. Еве. И сега, овие видеа сите се од YouTube страницата, може овде да го видите логото. Ако го притиснете, еве, пример, насловот, ако го притиснете на видеово, ќе ве однесе на YouTube страницата. И исто така на сите четири видеа. Истото е. Значи, толку е за денес. И целта на мојата проектна задача е да им се даде можност на глувите и на глувите лица, но и на сите луѓе кои сакаат да го научат знаковниот јазик, со цел подобра комуникација со глувите и на глувите лица да имаат. Јас сум Константин Брезовски, ви благодарам за вниманието.